Во поинакво читање, говорење на сопствената поезија се натпреваруваа меѓу себе дваесетината домашни автори на книжевната и перформативна сцена по осми пат на поетскиот слем Македонија. Интерпретира онака како што е својствено за нив, на еден поинаков начин на искажување на поезијата, без стандарди, нормативи и класика. Слемот е еден интересен и современ начин на изведување на поетските дела. Некогаш и со пеење, но и со, да речеме, задолжителен контакт и комуникација со публиката, затоа што таа оценува и наградува. А за тројцата најуспешни наградите ги обезбедија неколкуте општествено одговорни компании од градов. Досега победниците како претставници на поетскиот слем Македонија беа учесници на Европскиот поетски слем во Шведска, во Белгија, а минатата година на Европскиот шампионат за слем во Брисел беше актерот, режисер и поет Игор Трпчески. Оваа година имавме 17 настапувачи и двајца гости, Бранислав Николов, Пијан Славеј со својот креветизам и хоризонтала и Тихомир Јанчовски, кој ќе ја промовира својата книга Лидија или се што знам за жените. Фестивалот постои за промоција на младите и не, да речем, промовирани автори на сопствена, на авторска поезија, кои ќе имаат можност пред публика да настапуваат, односно да се натпреваруваат. Жирито е избрано рандом од публика и ги оценува со оцени од 1 до 10. Така избираме први три места, кои уште еден круг се натпреваруваат само помеѓу себе, за да се добие победникот. Еве, тука ни е и Марија Грубор, минатогодишната победничка, која годинава ќе ја претставува Македонија на Европскиот слем поезија во Будимпешта. Организатор е театарската работилница Прилеп, а случувањето и годинава се одвива како дел од манифестацијата Нов културен бран. Со поетскиот слем по осми пат продолжи негувањето на веќе изградената традиција, за која се зголемува интересот.